Како дел од реализирање на проектот Мотивација за зголемен учество на младите во секојдневниот живот, Националната организација Коалиција Сега во соработка со Младинскиот совет од Струмица ги завршија фокусните групи во кои учествуваа младите, средношколци, студенти, млади невработени, представници од политичкиот подмладок од Општина Струмица, во кои слободно зборуваа за тоа кои се нивните потреби и желби, како и што очекуваат како целна група од идните градоначалници и совети на нивниот град. Целта на овие фокус групи од една страна беше едукација на младите за нивното граѓанско право и должност за гласање на предстојните локални избори, но и сумирање на приоритетна листа на потребите и барањата на младите, кои ќе бидат доставени до сите политички партии за нивно вклучување во предизборните програми за локалните избори 2013 година. Анализирајќи ги предходните изборни програми на сите политички партии, видовме дека младите како целна група, која што може би повеќе 45% општеството се чинуваат, се многу малце застапени на предизборните политички програми. Или, видовме дека политичарите многу малце обрнуваат внимание на младите како целна група и нивните потреби, и затоа одлучивме во еден процес во кој што ќе ги слушниме сите млади, врз основа на репрезентативен примерок, што нив им треба и да им го дадеме на политичарите за да го земат во предвид нивното барање и да го поставят како дел од својата политичка програма со која што ќе се надпреверуваат на наредните локални избори. Младите од Општина Струмица беа распределени во 4 фокусни групи: образование, култура, учество на младите во невладиниот сектор, како и проблемот со невработеноста. Детектирајќи проблеми со кои се сочуваат младите, тие предложуваа паралелно и соодветни решенија. Проблемот во образованието го гледаат како резултат на направената децентрализација во оваа област, во која гледаат повеќе негативни отколку позитивни страни. Неподготвеност, значи непојавување на самите образовни процеси, недоволна комуникација со младите, каде што кај младите тоа придонесува за некој револт, дека незадоволство имаше од страна на студенти кои што студирале на државните факултети, кажа дека таму многу малку се применува праксата, и имаше исто така револт за поделбата на државни и приватни факултети, конкретно значи сите тие огласи кои што одат од страна на фирми или од страна на дури и државни институции, каде што се побаруваат само оние кои што дипломирале на некои од државните универзитети. Представникот од Младинскиот совет проблемот со невработеноста на младите го поврзува со самиот проблем на образованието и нереалниот пазар на труд. Да се направи некоја анкета според која што ќе се виде колкав број на млади дипломирале таа година и колкава е бројката, значи која што може да се внесе на пазарот на трудот од оние кои што дипломирале таа година. Значи со самото дипломирање истите тие млади да може да се вработуваат. По добиените идеи се формира генерален извештај од 8-те плански региони од државата кои ќе се достави до сите политички партии, но со одговорност доколку се стави во предизборна кампања, избраниот градоначалник и членовите на Советот по локалните избори, истите да ги имплементираат и реализираат. Ние ќе правиме мониторинг на сите политички програми на партиите за да имаме информација кои од политичките партии го зеле во предвид барањето на младите и што ставиле во предизборната програма, и оние кои што ќе победат на наредните локални избори. Понатаму во идниот период ќе правиме мониторинг, односно ќе го следиме делот на спроведување на она што го ставиле во политичката програма, колку тоа ќе реализираат. Се очекува политичките партии да ги слушнат барањата на младите и да ги земат во обзир во новата предизборна кампања. Ова успешна соработка помеѓу Младинскиот совет и Коалиција Сега ја имаше со едукација на младите и предпоследните парламентарни избори, а Младинскиот совет најавува и други нови проекти поврзани со намалување на невработеноста на младите, меѓу кои проектот Саем на кариера, на кој ќе присуствуваат голем број на компании и самите млади ќе имаат можност за директна средба со самите компании, како и проектот Пейнтбол, со кој ќе се зголеми спортскиот живот на младите во Струмица, а воедно и младите ќе ја раководат самата манифестација.